Актуелният маквестовски шампион Владко Лозановски го наявува своят нов сингъл, кой трябва да излезе наскоро. Освен новата песна и настапите, кои ги има, го подготвува и своят деби албум, кой своята промоция ке я доживее некъде во март. Моментално се тие шо забави, настапи ни с цела Македонија, ни с дискотеките. Потоа треба да излези мојот следен сингл, ќе види балада, треба да излези за недела, две би требало. И подготовките на мојот деби албум ќе би требало февруари или март почеток да излези. Пред две недели Владко присуствуваше на промоцијата во Белград на познатата хрватска пејачка Нина Бадрик, каде што за прв пат настапи надвор од Македонија. Дали наскоро ќе оствари соработка со некое познато продуцентско име од тие простори? Па добро, има, значи, можност, има шанси да се направи нешто такво, но кога ќе биде тоа, ќе бидете благовремено известени. И по еден месец од победата на Маквест, се уште тој ги средува впечатоците. Супер, много убаво. Еуфоријата уште мала се спластува, сепак уште трае, али спластува. И се надам дека тој е уште поголем поттик да се работат уште повеќе и повеќе. Здраво, јас сум Владко, а вие гледате Ексклузив.